А ние продолжуваме да зборуваме на оваа тема и тоа да зборуваме за правилата за добро однесување на планина. Еден од нашите соговорници спомена дека тоа се непишани правила, ние веднаш ќе го демантираме со следниот разговор овде во студиото. Постои пишан кодекс за однесување на планина. И токму за него ќе зборуваме денес со нашата денешна гостинка. Велам добар ден и добре дојде за господја Катица Гаровска-Ацевска, лиценциран планинарски водич. И всушност преведувач или автор на овој кодекс кој што го има пред себе. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден, драго ми е. Благодарам за поканата. Ќе го демантирам претходниот колега планинар. Постои кодекс на честа во Федерацијата на планинарски спортови. Тоа може да секој може достапен е на нивната веб страна fpsm.org.mk и меѓу другото, постои и бонтон на планина, кој содржи, не сакам да се повторувам, затоа што веќе некои од говорниците веќе кажаа повеќе работи, меѓутоа, според тој бонтон, прво и основно начело е почитување. Значи, кога одиме на планина, треба да првин да ги поздравуваме тие што ги среќаваме, да им дадеме предност на тие што се качуваат. Постои куќен ред во планинарските домови, исто така. Начин на однесување. Значи, не треба да се пушта музика, не треба да се пие алкохол, треба да се почитува редот. Секој оди во планинарскиот дом уморен после целодневно пешачење, така да сака да се одмори. Потоа, заштита на природата. Некој спомна веќе. За отпадоците, мислам, таа тема е многу актуелна кај нас. Еве, јас сум одела низ цел свет по многу планини. Мислам, тоа што се случува кај нас на нашите планини е непримерно, жално и непримерно. Исто така, во заштита на природа, не треба да береме цветиња, не треба да ја нарушуваме, да бидеме гласни, да го нарушуваме животот на животните, да го реметиме. Не смееме да палиме оган. Трето начело е безбедно движење. Значи, кога се движиме во планина, на повисоки планини особено, треба да одиме во група, треба да одиме со лиценциран водич. Ако има деца во групата, да се прилагоди темпото на движење спрема децата или оние што се движат побавно. Потоа, мислам, има правила за планинарските водичи, ги знаат тие правила. Темпо на движење, да се прават паузи на одредено време, зависно од теренот, ако е повисок, почести паузи и така натаму. Кога одиме на подолги тури, треба да ги информираме најблиските дека за нашето движење. Исто така, во ранецот, секогаш треба да имаме, спомна колегата Додовски, треба да имаме компас, GPS, телефон, храна, прва помош и така натаму. И ако има невреме, треба да се вратиме. Имаме неколку случаи, мислам, несреќни случаи, кога планинарите не ги почитувале водичите, продолжиле да се движат во невреме, платиле со живот. И тоа се случува. Она што е карактеристично за вас е тоа дека сте вие планинарка речиси целиот живот. Точно. И не само што планинарите овде во Македонија и на Балканот сте искачиле многу планини и планински врвови во Европа, но и на другите континенти. Да, сум била 2 пати во Непал на Хималаите и во Тибет исто така, и од таа страна се качував на Хималаите. Сум на Андите исто така во Аргентина, во Канада исто така на Карпестите планини. Низ Европа исто така. Живеев неколку години во Шамони, така да Монблан ми беше речиси во дворот, така да многу често го качував и Монблан. Алпите исто така, мислам. Доломитите исто така. Да не зборувам за словенските Алпи и така натаму. Има ли разлика во однесувањето на планинарите овде кај нас во Македонија со однесувањето на планинарите во светот? Секако дека има голема разлика. Тие ја почитуваат планината.
Првин, секој ќе те поздрави на планина. Секој човек што ќе го сретнеш, се поздравуваат планинарите. Ние сме на голема фамилија. Потоа ја почитуваат природата. Мислам, јас често сум во Охрид и често одам на Галичица и на Јабланица. Галичица е едно големо ѓубриште, депонија. Колку пати сме ја чистеле таа Галичица, повторно, после месец дена, истата слика е. Да, велат никој не може да исчисти толку колку што ние може да извалкаме. Точно. Што е она што ви останало, да речеме, како најголем впечаток од вашето планинарење? Па не знам, првин, јас уживам во природата, уживам во планините. Никогаш не ми е тешко да станам рано на Сабајле и цел ден да планинарам. Знам дека голема награда ќе добијам, а тоа е убавата природа, дружењето со луѓето. Имам пријатели планинари во цел свет. Ние сме, како реков веќе, како една голема фамилија. И секојаш ме радува, секое планинарење, секоја нова тура за мене е радост. Она што го слушнавме досега беше како две поенти, јас би ги извлекла. Едната беше со полн ранец се качуваш на планина, но и со полн ранец слегуваш од неа. И она што исто така ми остави впечаток беше дека од планината треба да се вратиме, да понесеме само убави спомени и по некоја фотографија. Да, по некоја фотографија и ѓубрето со нас да си го понесеме. Еве, неодамна бе во Јапонија, таму нема, низ градовите нема канти за отпад. Секој си го носи со себе ѓубрето. Дома имаат, го селектираат и дома го депонираат. Не мора да одиме на планина, и во град исто така. Да, ние треба прво да се научиме во градот да се однесуваме. Јас би се вратила повторно на прирачникот, кога го промовиравте пред неколку години. Професорот Угриновски на промоцијата го кажал следново, дека без разлика може да сте планинар со години и да мислите дека се знаете за планината. Но кога ќе го земете прирачникот во раце, ќе го разгледате и ќе го прочитате, ќе сватите дека има многу работи што не ги знаете. Треба да ги научиме. Така. Да, овој прирачник е издание на Меѓународната федерација на планинари УИА и ние бевме една од ретките земји, меѓу првите земји која го преведе овој прирачник од англиски. Јас сум книжевен преведувач, така да мене ми падна честа и голема обврска и задача да го преведам овој прирачник, затоа што за многу термини немаме македонски зборови. Се користат англиските зборови, а поготово за качување на карпи. Так. Има премногу тие ситни технички некои изрази кои требаше да ги преведеме. Така да јас направив еден тим од повеќе планинари кои ми помогнаа за превод на книгата. Да не ги спомнува сега, меѓутоа за заштита на природата, за качување и така натаму. Така да ова да докажам. Да, повелете. Да, сметам дека ова е Библија за секој планинар, кој треба да ја има со себе, да ја носи со себе и да ја чита. Затоа што тука се е опфатено во оваа книга, има се што е потребно при планинарењето да го знае планинарот. Најдов на еден текст кој што вели дека кога станува збор за планинарењето во Македонија, вели, а се започна во септември 2013 година под раководство на Катица Гаровска-Ацевска и продолжи со новите членови на планинарската веројатно асоцијација. Да. До 2022 година на 13 обуки за планинарски водичи за летни и зимски лиценци учествувале 365 луѓе. Точно е тоа. Во Македонија немаше комисија, немавме обука за планинарски водичи. Тогаш почнавме во 2013 професорот Угриновски и јас како председател на планинарската асоцијација поканивме обучувачи лиценцирани водичи од Словенија
кои ја вршеа првата обука и од тогаш веќе почнавме да правиме обуки, сега имаме лиценцирани инструктори и, како што спомнавте, 300 и колку, не го знам точниот број. Ова е до 2022 365, сега веројатно Сега правиме обуки и во Црна Гора, например, затоа што они уште немаат таму имаат лиценцирани, немаат инструктори. Така да летоска бевме во Црна Гора, еве сега минатата недела исто така, во Косово исто така и така натаму. Но ме зачуди и фактот дека планинарењето е поделено во категории. А1 категорија планинарење по лесни патеки во летни услови и Б1 планинарење по лесни патеки во зимски услови. Точно. Значи овој приручник е за летни услови. По зимските услови бараат многу поголеми ангажмани и пообучени лиценцирани водичи. Ние имаме многу малку такви лиценцирани, неколку се, само за зимски услови, меѓутоа работиме и на тоа. Најдов и на податок кој што вели дека во оваа А1 категорија, значи планинари за летни услови и се разбира за лесни патеки, 30% од водичите се жени. Да, точно е тоа. Да, има многу голем интерес сега од женската популација. И тоа е за поздравување. И тоа е за поздравување, секако. Затоа што тоа не е машка професија само. Мислам, не е професија, туку ние сме волонтери. Ние не наплаќаме за нашите услуги. А и планинарењето не е само машко хоби. Апсолутно. 36 планинарски клубови во државава имаат планинарски водичи во своите редови. Остатокот нема, но со оглед на тоа што се зголемува бројот на луѓе кои што се заинтересирани да полагаат за лиценца, се надевам дека сите би имале во еден догледен период. Да, и мислам се работи на тоа. Меѓутоа, кога се организираат поголеми акции, мора да има, зависно од големината на групата, мора да има неколку лиценцирани водичи. Слушаат ли планинарите? Па сега тоа исто така е веројатно индивидуално. Индивидуално, меѓутоа веќе се по дисциплинирани, да речем. Да. Не се работи да се слуша, треба да се почитуваат правилата. За тоа се работи. Со оглед на тоа што мислиме дека знаеме како треба и што треба да правиме, веројатно некогаш остануваме и зачудени кога ќе прочитаме нешто или кога ќе чуеме од некој поискусен планинар или водич на планина дека токму спротивното од тоа што ние сме мислеле дека треба да го направиме, треба да го правиме. Секако, затоа јас не правам реклама на водичов, меѓутоа секој, мислам, така се учи. Треба да прочитаме, искуството исто така зборува, меѓутоа треба да се почитуваат правилата. Планината е сурова. Како што спомнав, имаме несреќни случаи со живот луѓе платиле. И планината не се освојува. Ние велиме го освои врвот. Не се освојува. Планината е тука. Ние треба се доближиме. Да, веројатно, а не да ја освојуваме. Би било соодветно го искачи врвот. Точно. Имате ли некакви планови за еве сега убаво е време, погодно е за планинарење? Иако преска кога зборувавме ми рековте дека за планинарите не постои убаво и неубаво време. Тој што сака да оди на планина. Точно. За планинарот нема лошо време, само треба да има добра опрема. Опрема и храна да носи. Има едно како да кажам, летно време носете облека, зимно време носете храна. Затоа што летно време може да ве фати невреме и морате да бидете спремни. А зимно време храна нема, а во планината секогаш ќе се најде храна. Што е она што ви е предизвик сега, кога станува збор за планинарењето? Па сега, еве, за еден ден веќе ќе одам за Грузија, па ќе направиме една кратка тура таму. Верувам дека ќе уживате, ви посакувам убаво време, убаво друштво,
Убаво да си поминете. Планинарите се секогаш добро друштво, со планинарско друштво ќе одам. Верувам дека убаво ќе си поминете. Јас многу ви благодарам што бевте денес дел од нашата емисија и што еве сите ние помалку научивме дека сепак и за нашето однесување во планина постои пишан кодекс, постојат норми кои што сите и правила кои што сите треба да ги почитуваме. Точно.